1919 година. Гръцката армия го освоюва Измир, почеток на гръцко-турската война. 1920-та обид за атентат върз гръцкият премиер Елефтерос Венизелос на железничката станица во Лион, Франция. 1923-та Гърция ја губи войната со Турция. Со договорот во Лозана, гърците од територијата на Турция се селат во Гърция и обратно, размена на население. Србија. 1919-та формирано е кралството на србите, хрватите и словенците. Со центар во Белград, под власт на Александар I Караджорджевич. 1919-та потпишан е Нејскиот мировен договор од страна на Александар Стамболиски, со што Бугарија ги губи територијите освоени во Првата светска војна. Македонското револуционерно движење веднаш по Првата светска војна се нашло во особено тешка и сложена состојба. Во услови на дефинирани балкански граници и отворените процеси на зајакнување на владеачките балкански државни режими и монархии, раководствата на Македонската револуционерна организација се нашле на големи искушенија. Имено, во тогашна окупирана, разграбена Македонија, разединет македонски народ, исто така организацијата била мощно деморализирана. Во македонското револуционерно движење расколот продолжувал. Се создал еден вакуум простор поради тоа што голем дел од стариот македонски револуционерен кадар или се пасивизирал, или се повлекол, или се отдал на легална борба. Во таа насока, значи, проблемот кој што настанува во организацијата е проблемот за тоа кој ќе ги изразува интересите на македонски, поробениот македонски народ или на борбена Македонија. Во услови кога Македонија била распарчена и поделена, таа останала главната револуционерна и вооружена сила што можела да ја продолжи борбата и да ја врати вербата кај македонскиот народ за ослободување, обединување и создавање автономна македонска држава. Раководството и воените сили на македонската револуционерна организација биле принудени своето действување да го продолжат како емигрантска организација во Бугарија и под покровителство на бугарските државни фактори, бидејќи за разлика од српските и грчките власти, тие единствено го дозволиле нивното действување на својата територија. Од своја страна, бугарската влада пак беше незадоволна со решението на Париската мировна конференција, со која Вардарска Македонија му беше доделена на новоформираното кралство на србите, хрватите и словенците. Помеѓусебниот судир со неговите државни фактори, Бугарија широко ги користеше политичките и пропагандните активности, како и вооружени сили на македонската револуционерна организација, надевајќи се дека единството преку нив ќе поврати Вардарска Македонија. Од друга страна, раководството на ВМРО во своето непречено действување на територијата на царска Бугарија и пропагирањето за создавање автономна Македонија, единствена надеж гледало во толерантноста и помошта на бугарските владини органи. Веднаш по војната, членовите на Централниот комитет на ВМРО Тодор Александров, Александар Протојеров и Петар Чауриев го најавиле постоењето на организацијата под ново име Внатрешна македонска револуционерна организација како единствена реална сила што може да го предводи македонскиот народ кон слобода. Иницијатор за обновување на организацијата бил Тодор Александров, кој што станал лидер на револуционерната организација. Александров, како член на Централниот комитет на ВМРО уште од 1911 година, навистина представувал голем авторитет и имал една харизма која што повлекла вклучување на голем број на македонци во редовите на оваа организација. ВМРО, значи она одринско е испаднато, што историски апсолутно реално во таа смисла, е формирана 1919 година, формирана е
по најголема заслуга од Тодор Александров, неговата способност и гениалност во организациона смисла и во конспиративна смисла е призната од сите негови соработници и од соработници од форматот и квалификуваноста на еден Петар Чаулев, кој што укажувајќи, скицирајќи го Тодор Александров пред повеќе во повеќе наврати, укажува дека станува збор за гениален конспиратор. Тодор Александров израснал во најголем авторитет не само во организацијата и сред македонската емиграција во Бугарија, туку и кај македонското население во сите делови на Македонија. Уште со својот прв мемоар, испратен до председателот на Париската мировна конференција од 1 март 1919 година, ВМРО го најавило своето постоење. Барајќи од името на организацијата, на конференцијата да биде дозволена нивна специјална делегација, во мемоарот двајцата членови на Централниот комитет на ВМРО истакнале дека за да има мир и спокојство на Балканот, потребно е Македонија да се зачува неподелена и во некои случаи да не се остави под власта на Србија и Грција. На крајот од мемоарот, тие го навестили своето револуционерно действување со заканата дека нема да има мир на Балканот доколку не бидат прифатени нивните барања. Имајќи ги предвид решенијата на Париската мировна конференција, со кој Вардарска и Егејска Македонија им припаднале на новоформираното кралство на Србите, Хрватите и Словенците, односно на кралството Грција, Централниот комитет на ВМРО ја прифатила идејата за создавање автономна Македонија. Александров многу брзо, после 19-та година и после првите месеци слично, свати дека Македонија може единствено да се постави, да се замисли и да се оствари, ако историските и политичките околности тоа го возможат, како независна држава, што значи дека кај Александров веќе се зацврсти определбата за македонска независна држава. И тука од 1920-та година до неговата смрт 31 август 1924 година на Александров не може да му се приговори воопшто дека манипулирал со идејата за полна политичка автономија или за независност на македонската држава, што инако нашата историографија го прави и неоправдано го прави. Главната парола на самата организација, на самиот ЦК на ВМРО, беше борба за ослободување на Македонија и создавање на автономна Македонија. Затоа таа парола, што се водеше под символот, под знакот на автономна Македонија, во документите, во пишаните извори и во тогашната публицистика, е наречена ВМРО автономистичка. Во сите свои декларативни настапи, Тодор Александров истакнувал дека ВМРО како организација се борела за создавање на автономна или независна македонска држава во незините етнички и географски граници. Но во тој период од 6 години ВМРО неколку пати ја менувала својата програма. Тодор Александров имал и минимални и максимални решавања на македонското прашање. Тој во одредени временски периоди дури се согласувал со тоа само вардарскиот дел од Македонија што бил во рамките на кралството на СКС да добие некоја локална автономија. До такви барања Македонија да биде посебна државно-политичка единица во рамките на некоја балканска федерација. На тој начин, автономијата станала основна парола на организацијата, која што почнала да се нарекува автономистичка ВМРО, а подготовките за нелегално коминско движење се организирали во името на автономна Македонија. На воен план, раководството на ВМРО целосно пристапило кон револуционизирање на организацијата преку вооружена борба да се дојде до ослободување на Македонија без да се занемарат илегалните средства на действување. Организацијата ги задржала старите организациони форми од пред илинденското востание. Александров смета дека треба да ја возобнови внатрешната македонска револуционерна организација по моделот на илинденската тајна македонска Одринска револуционерна организација или од 905 година после Рискиот конгрес
по моделот на ВМРО, а тоа е внатрешната македонско-одринска револуционерна организација, а тоа значи дека треба да го распространи на револуционерната територија Четничкиот институт и Комитетскиот институт, што значи треба да, да ја возобнови целата пирамида, почнувајќи од местните револуционерни комитети, селски и градски, преку околиски револуционерни комитети, преку понатаму преку окружни револуционерни комитети, со возобновувањето на конгресното ниво, значи конгресите на внатрешната револуционерна организација и Централниот комитет. Тодор Александров, уште од првите денови по војната, одржувал врски со сите делови на Македонија под власта на Кралството, на Србите, Хрватите и Словенците, Грција и Албанија. Интересно е што тој во редовите на ВМРО успеал да собере околу себе приврзаници од различни идејни теченија. Централисти, врховисти, левичари, десничари, луѓе кои што имале граѓанска политичка провиненција, значи биле десно ориентирани, имало комунисти, анархисти. Скоро секое поголемо место во Варварскиот дел на Македонија имаше своја вооружена чета составена од 20 до 30 души во прво време, бидејќи после 20-та година Тодор Александров со наредба забрани во Македонија да се навлегува со големи чети. Имаот број го намали, значи од 20 до 30 на само 12 души, за да полесно да се движи на теренот и поуспешно да ги извршува тие вооружени терористички акции. При обновувањето на организацијата, Тодор Александров ги искористил старите врски со бугарските државни, политички и војни фактори, особено за стандување на организацијата со оружје и муниција. Војната лига помага во наоружувањето на револуционерната организација, бидејќи голем број од оружјето на Бугарија треба да се стопи, например, како резултат на договорот со победителите и по канали на врски со работка, практично од тие магазини е поприлично наоружена Македонска револуционерна организација. Заради добивање морална и материјална поддршка за извршување на своите идни акции, раководството на ВМРО и извршниот комитет на македонските братства се поврзале со италијанските дипломатски и војни представници во Софија. Брзо основа на водените разговори, во Рим бил потпишан договор за започнување комитска акција во Македонија со главна цел да се избркаат србите од Македонија. При тоа, италијанската влада на организацијата и ставила на располагање 6 милиони италијански лири. Активностите околу обновувањето на организацијата за кратко време биле прекинати со апсењето на Тодор Александров и Александар Протојеров од страна на бугарската влада на 4 ноември 1919 година. Тие биле затворени заедно со околу 60 бугарски политички и воени лица, обвинети како главни виновници за националната катастрофа на Бугарија по Првата светска војна. Само по неколку дена, со помош на своите приврзаници, тие избегале од затворот. По ослободувањето од затворот, Тодор Александров и Александар Протојеров целосно пристапиле кон револуционизирање на организацијата преку вооружена борба да се дојде до ослободување на Македонија. За спроведување на комитските акции, Тодор Александров ја претворил Пиринска Македонија во основна организациона база, а пограничниот град Кюстендил во главен воен центар, каде што главно престојувале и се подготвувале комитските чети за префрлување во Вардарска Македонија. Прво, не само како револуционерна база на ВМРО, бидејќи по широкиот дел на Царството Бугарија служи како база на ВМРО, туку го организира како еден угледен дел или пример на македонска држава. И се смета дека Пиринскиот дел со управата на ВМРО представува држава во тие услови во Бугарија.
а Жика Лазич, шефот на Српската државна безбедност, одел уште подалеку ја нарекувал комитска република. Не случајно било тоа така. Навистина во Пиринскиот дел од Македонија не функционирала бугарската држава. ВМРО имала наметната своји даноци врз македонскиот народ. ВМРО имала своја инфраструктура, имала банки, собирала големи финансиски средства од производството на тутун, што всушност бил и најголемиот финансиски момент од кој што ВМРО се финансирала како организација. Во септември 1922 година, Централниот комитет на ВМРО испратил привремени наредби до околиските и местните раководни тела на организацијата во Македонија под бугарска власт, во кои Тодор Александров ги известил дека во Македонија под бугарска власт организацијата се обновува и се преустроива како помошна револуционерна организација на поробените делови на Македонија под Србија и Грција. Начинот на действување бил по пат на вооружени чети. Четничкото действување на организацијата се задржало најмногу во периодот 1918-24 додека во Централниот комитет се наоѓал Тодор Александров. Во тој временски период организацијата испраќала вооружени комитски чети во Вардарска Македонија под власта на кралството на СКС и во Егејска Македонија под грчка власт. Според привремените наредби, создавањето и преминувањето на четите во Македонија не можело да се изврши без знаење и решение на Централниот комитет на ВМРО и без подпис на Тодор Александров. Бројката на комитски чети според податоците навистина е различна, но може да се констатира дека во различни временски периоди во Вардарскиот дел на Македонија действувале неколку десетици чети, особено во источниот дел на Вардарска Македонија, со бројност некаде околу 300 до 400 активни вооружени четници на организацијата. Додека во Пиринскиот дел на Македонија, според некои податоци, ВМРО имала спомагателна организација и селска милиција во бројност од неколку илјади луѓе. Вкупната бројна сила на организацијата се проценувала некаде на 10 до 15 илјади луѓе, што за тој временски период била една респектабилна вооружена сила на која што тешко можела да и се спротивстави дури и бугарската армија. Источната страна од Вардар е комплетно покриена со комитети, со чети, со се друго, и тоа е веќе една респективна сила. Респективна е и во очите на бугарската власт, бидејќи Бугарија како победена сила е лимитирана и во однос на бројот на војниците, и во однос на полицијата, на вооружената моќ, и вистинска вооружена сила е практично внатрешната македонска револуционерна организација. Од друга страна, македонските бегалци и емигранти во Бугарија, како и македонското население во трите дела на Македонија, во Тодор Александров и неговата автономистичка ВМРО гледале единствен заштитник и потпора, за што говори и неговата изјава. Македонија има веќе своја историја, своја душа и една силна непоколеблива волја да биде слободна, дека секој македонец веќе станал свесен борец и до крај ќе обстои на девизата «Слобода или смрт», и дека поради тоа нема земјина сила која што може да го убие слободниот дух на македонците да бидат слободни. ВМРО започнала да презема систематска организирана комитска активност во Вардарска Македонија од пролета 1920 година. Имено, неговите вооружени акции исто така беа насочени пред се на новите српски окупаторски власти, престе на новата административна власт која што се создаваше овде во Македонија. Исто така, целта на тие вооружени акции беа највисоките државни и политички структури на власта, а секако и поголемите воени и административни објекти во Вардарскиот дел на Македонија. Главна мета и цел на нападите на ВМРО во Вардарска Македонија под власта на кралството на СКС биле српските колонистички населби, особено во Овчеполието и во тој крајграничен премин помеѓу кралството на СКС и Бугарија. Како еклатантен пример за тоа е уништувањето на селото Кадрифаково во јануари 1923 година,
кога неколку чети на ВМРО го срамниле селото со земја и убиле неколку десетици српски колонисти, а оставиле и заканувачки писма до српската власт во која што ја повикувале да се повлече од Македонија. Целта беше да се сврти вниманието на европската јавност, пре се на големите сили, дека македонското прашање не е решено и дека Македонија се уште се наоѓа под власта, под власта на тогаш формираното кралство на Србите, Хрватите и Словенците. Во егејскиот дел од Македонија, нападите на четите на ВМРО во главном биле во неколку делови, каде што имало повеќе бројно македонско население, во Леринско, Костурско и Воденско. Главна цел на нападите биле грчки жандармериски станици, претежно тоа биле бомбашки напади, но сепак мора да се констатира дека тоа се ограничени напади. Зошто ограничени? Затоа што ВМРО се плашела дека со таквите напади би ја предизвикала повторно грчката држава да го интензивира етничкото чистење на македонците од Егејска Македонија, што во тој период и се спроведувало, особено ако тука се спомене договорот за размена население помеѓу Грција и Турција и целосната промена на етничката карта на Егејска Македонија на штета на македонците. Има еден пример каде што се покажува војната сила и мобилноста на Македонска револуционерна организација, кога грчкиот генерал Пангалос смета дека треба да ја казни Бугарија и да влезе преку границата на Бугарија поради четничењето, поради постојањето на Македонската внатрешна револуционерна организација. ВМРО е таа која што реално се спротиставува на грчките чети и успева да ги задржи на границата да не продрат внатре во самата бугарска држава. За спречување на вооружените акции на четите на ВМРО, политичките, воените и полициските органи на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците презеле широки и насилни мерки со голем број жандармериски единици, потоа формирале вооружени одреди, така наречени контрачети, објавувале војни состојби, распишувале големи награди за фаќање на комитските војводи и вршиле масовно затворање и малтретирање на сонеделните лица. Фактот што во Вардарскиот дел од Македонија под српска власт од вкупно 17.000 жандарми на Кралството СКС биле стационирани само 12.000 само во Вардарска Македонија доволно говори за сериозната опасност од четите на организацијата. Податоците за бројот на вооружените комитски дејства, терористички акции и извршените убиства јасно говорат дека во Вардарска Македонија, а особено во незиниот источен дел, владеела вистинска војна состојба. Овој елемент го кажувам заради тоа што тој ќе стане видлив, например, за надворешниот свет, особено за Советскиот сојуз, и подосна Советскиот сојуз ќе се обиди да ја привлече Македонската револуционерна организација на своја страна, за својата кауза, и тука ќе настане оној отворен процес на соработка на ВМРО со Коминтерната и со Советите. За доделување посебни награди и признанија за сонените акции и подвизи, Централниот комитет на ВМРО во почетокот на 1923 година изработил и посебен правилник со таблица на награди. Тие главно се состоеле од благодарници или подароци во оружје, двоглед, часовник или други скапоцени предмети, пари, како и наградно отсуство од 1 до 3 месеци. Исто така, Централниот комитет на ВМРО бил мошне строг во казнувањето на комитите што е компрометирале организацијата, а особено не им простувал на предавниците на организацијата. И тука би сакал да укажам на профилот на Тодор Александров како личност. Значи, тоа е човек кој што е аскета, кој што нема сомнение дека злоупотребил еден лев или еден динар, вака денар, сега да кажеме, од организационните средства, живеел изворедно скромно, просто аскетски, и настојувал практично сите да се држат чесно до организационните правила, да ги реализираат целите на организацијата, да го чуваат угледот на организацијата, и во однос на тоа бил поприлично строг.
На смртните пресуди обично им предходело едно предупредувачко писмо, а секоја пресуда за казнување или убивање ја донесувал и подпишувал Тодор Александров. Една илустрација од подоцните години со Ванчо Михайлов. Бидејќи Ванчо Михайлов му служил како некој секретар и тој на почеток бил ангажиран како машинопишувач, како дактилограф практично во задгранично представништво. Му има писмо напратено во ова смисла. Слушам дека немаш згазнато на земја и дека твоите чевли од пајтон не слегнале долу. И слушам дека по кафеани и ресторани и дека си склон на сетото. Дојди да видиш како ја живеам. Што јас имам една маса, например, две столици, една обична соба и така натаму. И во таа насока просто прашинка нема над личноста, што значи дека целокупната негова личност и ангажман, вклучувајќи го и превземајќи го ризикот во однос на делото, се чисти како стакло. Зацврстувајќи ги своите позиции во Пиринска Македонија, автономистичката ВМРО на Тодор Александров своите акции ги насочила и против земјоделската влада на Александра Стамбулиски, која била една од најголемите противници на комитското движење. Терористичките напади не се толку применувани во овој 6-годишен период, иако тие се применувале врз одредени политичари од бугарското политичко миле. Тука секако треба да се споменат неколку атентати. Атентатот врз бугарскиот министер за внатрешни работи Александар Димитров, кој бил македонец по потекло, 1921 година. Атентатот врз поранешниот министер за надворешни работи во Прага, во денешна Чешка, Райко Даскалов, повторно атентатор на ВМРО, и атентатот врз бугарскиот председател на владата Александар Стамбулиски во 1923 година. Надворешната политичка ориентација на Александар Стамбулиски за сближување со кралството на Србите, Хрватите и Словенците најдувала на жестоко спротивставување од автономистичката ВМРО, во што била поддржувана и од буржуаската, војната и монархистичката опозиција на Бугарија. Од своја страна и Александар Стамбулиски создал своја собствена армија, така наречена Портокалова гвардија, за обезоружување на автономистичките чети и поддржување на федералистичките чети во борбата против четите на Тодор Александров во Пиринска Македонија. Конфликтот меѓу владата на Александар Стамбулиски и автономистичката ВМРО особено се заострил по подпишувањето на Нишката спогодба помеѓу владите на Бугарија и на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците за оневозможување на преминувањата на четите на ВМРО во Вардарска Македонија од март 1923 година. Објавувањето на спогодбата било повод да се групираат сите опозициони буржуаски струи во Бугарија и својот удар да го насочат кон соборување на владата на Александар Стамбулиски, сметајќи и на вооружената подкрепа на автономистичките чети на ВМРО. По извршувањето на 9-јунскиот преврат против владата на Стамбулиски во 1923 година, ВМРО не учествувала директно, но раководството на организацијата извршило морална и психолошка подготовка за соборување на земјоделскиот режим. Тогаш Александров се наоѓа исто така и во Македонија, кога му соопштува дека е соборен Александар Стамбулиски, тој укажува дека револуционерната организација очекува објективно позитивни резултати од тоа што е соборен Стамбулиски, бидејќи се смртни непријатели меѓу себе владата на Стамбулиски и ВМРО, дека се надева дека новата влада на Александар Цанков ќе покажи разбирање во смисла да ја толерира базата на ВМРО, а ВМРО ќе се покажи во својата позиција како инструмент само на борбена Македонија, кој што ќе се обиди комплетно да се самофинансира од вложување, од собирање на прилози од цивилите и од своето население. Соработката на ВМРО со бугарските буржуаски кругови во 9-јунскиот преврат ја одредила на тамошната ориентација на организацијата,
учествувајќи во задушувањето и на септемвриското востание во 1923 година. Имајќи ја предвид силата на ВМРО како неспорен фактор и единствен авторитет на македонското револуционерно движење, Бугарската комунистичка партија во подготовките за востанието настојувала да ја придобие ВМРО или да ја неутрализира во престојните суди. Александров е доста резервиран по тоа прашање и тој укажува дека она што може да вети е дека ВМРО нема да се меша во тоа востание. Нека бугарските комунисти тоа го завршат самите, а при тоа на бугарските комунисти им порачува дека бунтот и востанието во Бугарија може да биде само на територијата на царството Бугарија, а дека тоа не може да биде на просторот на Пиринска Македонија, каде што ВМРО практично ја има под контрола Пиринска Македонија. Меѓутоа, по избугнувањето на востанието, востаничките дејства се прошириле и во Разлошко, како и во Горно Джумајско, при што бил нарушен договорот меѓу Бугарската комунистичка партија и ВМРО. Тоа дало повод четите на ВМРО активно да учествуваат во задушувањето на востанието и во пресметката со идејните противници на организацијата. Востанието е катастрофално задушено, бидејќи бугарската влада добива се обраќа до западните земји и укажува дека бугарската влада и бугарската држава се наоѓаат пред болшевичка опасност и дека им е потребно наоружување, па западните земји им дозволуваат дополнително наоружување над оној лимит кој што го има со мировниот договор, каде како победена страна беа, па така донаоружани, практично во крв го задушуваат тоа востание. И тука доаѓа до еден сукоп, де факто, на припадници на комунистичката партија и на ВМРО, на просторот на царството на Бугарија, и комунистичката партија поприлично го напаѓа Александрова и ВМРО за предавство во однос на договорот и така натаму. Меѓутоа, очигледно е од фактите дека практично се реализирани оние ветувања кои што ги дала ВМРО. Од средината на 1922 година, Советскиот сојуз, ширејќи го своето политичко влијание и комунистичката идеологија на Балканот за придобивање на национално-ослободителните движења, пројавил посебна заинтересираност за македонското национално-ослободително движење, сметајќи ја ВМРО како единствена реална сила. Советскиот сојуз смета дека не успеал доволно да ги приближи ВМРО и комунистите и дека треба уште еднаш да се обиди. И некаде планира на пролет 24-та година да крени ново востание и на таа основа започнува сериозно да контактира и да рачуна на ВМРО и во таа насока се одржува уште една стретба со Александров во ноември 1923 година и тука се смета дека Александров дава збор за соработка со болшевиците, меѓутоа поставува јасни услови. Прво, дека македонското прашање очекува да биде поддржано на меѓународен план од Советскиот сојуз, очекува финансиска и материјална помош од Советскиот сојуз за македонската револуционерна организација и дека, од друга страна, декларира дека македонската револуционерна организација мора да остане како обшта револуционерна организација на Македонија, во чии што рамки можат да учествуваат и комунисти, но поединачно, некако организации, некако фракции организациони, и дека самостојноста на таа организација ќе се огледа и понатаму во комплетната автономија на Централниот комитет на револуционерната организација, самиот тој да ја определува на дворешната и внатрешната политика на револуционерната организација. Што значи дека автономијата Александров воопшто не ја става во пазар со Советскиот сојуз. Во декември 1923 година, Тодор Александров изготвил проект за спогодба меѓу ВМРО и Советскиот сојуз, во кој организацијата се задолжила да работи заедно со другите револуционерни организации на Балканот
за федерирање на балканските држави во нивните етнички граници, со што Советскиот сојуз ќе ја признае ВМРО како единствен толкувач на суверената воја на Македонија. Како елемент кој што пак го изразува интересот на Советскиот сојуз, Александров укажува дека е согласен да соработува со националните движења и со сите револуционерни движења, па и со комунистичките, со тоа што Александров и ВМРО ја имаат за цел општата ослободителна функција во однос на Македонија, а класните елементи нека си ги гонат партиите и слично, не превзема ангажман револуционерната организација да ја премести на работничко-класна основа. Преговорите со Советскиот сојуз завршиле со подпишување неколку документи во април и во мај 1924 година во Виена, и тоа декларација, протокол за обединување на македонското револуционерно движење, манифест кон македонскиот народ, кон организираното револуционерно население во Македонија и кон македонските револуционери, и декларација на македонската парламентарна група. Во сите овие документи, а особено во мајскиот манифест од 6 мај 1924 година, била изложена новата ориентација на ВМРО врз база на обединување на македонските национални револуционерни сили во единствен македонски револуционерен фронт за ослободување и обединување на раскинатите делови на Македонија во една потполно независна и самостојна политичка единица во незините природни, географски и етнографски граници. Тоа е еден од мотивите на Александров да влезе во соработка со болшевиците, сметајќи дека ќе има бенефит за револуционерната организација. Меѓутоа, сметките на Советскиот сојуз беа други, а тие беа првооценките за Александров дека станува збор за еден извонреден прагматичар политичар. И кога раководителите советски им укажуваа на представниците кои што контактираа со Александров да внимаваат да не постанат инструменти советите на ВМРО, бидејќи како што укажува, бидејќи Александров е политичар прагматик од петици до теме, и дека они ретко виделе толку умешен и способен политичар. Во виенските документи од македонските револуционерни сили се барало прекинување на врските со бугарската влада. Во преговорите при подпишувањето на документите, Тодор Александров барал рок од најмалку еден месец за објавување на мајскиот манифест, за да го сондира мислењето во раководството на организацијата, давајќи до знаење дека сакал манифестот да го стави на разгледување на Обштиот конгрес на ВМРО. Во еден момент Александров чувствува и закана за неговата безбедност од советска страна, бидејќи е посилен притисок да подпиши ангажмани кои што се сосема надвор од природата на организацијата, и тој ја напушта Виена со тоа што дава овластување на Протогеров и на Чаулев да се договорат околу манифестот, надевајќи се дека тие ќе ја поправа ситуацијата. Кога доаѓа во Бугарија, на Баждаров му сообщува дека сгрешил, се почувствувал малодушност во Виена. Навистина бил загрозен и неговиот живот. Меѓутоа, како што тој вели, сепак не биваше да бидам малодушен и да подпишам. Требаше напросто протестно да се откажи од соработката со советите и да го изложи својот живот уште во Виена. Но тоа не го сторил. После подпишувањето на мајскиот манифест, советите му поставили диктат да ја објави својата позиција и да преземи соработка со комунистите за соборување на владата на Александар Цанков. И покрај неговото настојување да не се брза со публикувањето на манифестот, по иницијатива на Димитар Влахов и Петар Чаурев, а под притисок на представниците на Советскиот сојуз и Бугарската комунистичка партија, тој бил објавен во првиот број на вестникот Балканска федерација од 15 јули 1924 година.
Протогиров и Александров не се согласуват на тоа, се обидуват да ја вратат политиката на ВМРО на класичните револуционерни колосеци, ги откажуваат своите подписи и поведуваат една грозничава акција преку декларации, резолуции и поверителни циркуларни писма до организацијата, да ја консолидират организацијата на своите познати самостојни политички основи и барат што побрзо да се организират окружни конгреси за да се консолидира сето тоа. Меѓутоа, сето тоа е веќе доцна. Во редовите на организацијата настапила внатрешна криза и атмосфера на недоверба меѓу членовите на незиното раководство. Сепак е документацијски кажано дека Ванчо Михайлов бил информатор на Војната лига, на Бугарската војна лига, почнувајќи таму од 19-та година комплетно, значи од неговите млади години. Имено бидејќи Ванчо Михайлов ги знае сите стрелби. Некаде тој ги овозможува технички тие стрелби. Бугарската страна е осведочена во сите тие намери и тогаш бугарската влада практично го формира курсот кон ВМРО како курс на нетрпеливост кон Александров. Веќе смета дека Александров не е употреблив за бугарската владина политика, бидејќи премногу отишол во лево. Бугарската влада со помош на воените кругови и министерот на војската Иван Волков, а преку Иван Михайлов, го организирала убиството на Тодор Александров на 31 август 1924 година. Иако се познати директните физички атентатори на Тодор, убици на Тодор Александров, сепак нарачателот се уште не е познат. Една од предпоставките за убиството на Александров е секако и откажувањето на Тодор Александров од подписот врз мајскиот манифест на ВМРО од мај 1924 година. Според некои историографи и некои историчари се смета дека дури можно и коминтерната да го наредила неговото убиство. Но сепак најверојатната предпоставка е дека ликвидацијата на Тодор Александров била нарачена директно од бугарскиот председател на влада Александар Цанков. Тоа беше една, според мене, политичко сценарио, бидејќи самиот чин на убиството беше на Тодор Александров беше извршено во присуство на Александар Протогиров, значи другиот член на ЦК на ВМРО, за да вината се пренесе на Протогиров. И тоа убиство беше искористено, меѓу другото, не само за ликвидирање на физичките убијци на Тодор Александров, туку и за елиминирање, односно за ликвидирање на левицата во македонското революционно движење. За тоа постојат неколку индикации. 20 години по убиството на Тодор Александров во полупијана состојба дел од представниците на Воено-офицерската лига признале дека тие го наредили убиството на Александров затоа што не биле сигурни дека тој се откажал од својата македонска линија и од мајскиот манифест. Друга индикација е самото лично признание на Александар Цанков во моментите кога слушнал дека Тодор Александров бил ликвидиран и констатирал дека конечно и со Александров се завршило. Делото го порачале бугарските владини кругови кои што оценија дека веќе Александров не е интересен за бугарската политика како жив. Тој обратно можел да нанеси штета на бугарските интереси, туку како мртов, каде што како икона ќе го издигнат горе за да може владата бугарска заедно со инструментите од ВМРО кои што служат веќе на таа влада на чело на прво место на Ванчо Михайлов да се пресмета со целокупната македонска левица и во таа смисла е подготвен масакарот во Горна Джумаја на 12 и 13 септември каде што се и после по улиците на Софија и на другите градови каде што се убиени само во септемвриската кампања околу 300 македонски патриоти и револуционери. И подосно според еден германски автор се вели дека на тој начин започна една подземна борба на ВМРО на Ванчо Михайлов со Советскиот сојуз, при што болшевиците ја изгубиле таа војна во која што Ванчо Михайлов
успел да го убие и последниот симпатизер на Советскиот сојуз. Thank you.